мене. Филип, задржи си ја секојдневната професија, оти како комичар не правиш пари. Ха-ха-ха. Да ти кажам, Роберт, фала за коментарот. Прв пат у животот се осетив као Заев. И нема кажувам више вицови и глупости такви, ама може малку подејство дека сум настинат, па отидов малку у офсайд, ама ветувам дека нема да кажувам вицови. Оти стварно не ме бива за тоа. Има еден коментар, ќе те молам да се произнесеш, Филип се срами од вашите ставови за БТ Саша. Не, не се срамам, ама не се ни сложувам баш. Значи, вие си имате едни ставови, јас си имам други ставови. Ја имам различна генеза со Сашо, со Груја и така натаму и мислам дека целава дискусија беше непотребна. Зошто да беше непотребна? Па не знам, мислам, гледај, има некои ботови тука што Ама Филип, ние не страдаме од тоа да си задржиме, не знам, не страдаме од, како се викаше тоа, фрустрација. Гледај, за нашиот имидж, ние не бркаме вака политики. Сега, значи, следново. Сашо да не беше, Мицко немаше никад да биде претседател на ВМРО. Така е. Значи, една работа е јасна, конгресот во Валандово беше наместен. Немаше прво ни доволен број на делегати, нити пак беше демократски и така натаму. Така што, ја имам поинаков пристап, малку не ми се навлегува во личните работи на Сашо, која ме викна таму у Мериот, ќе правиме ли конгрес, ја и сум го кажал тоа во емисија тука, му реков, бе, Сашо, што ќе правиме конгрес, па ти го стаи. Е, добро да го смениме. Океј, ќе го смениме. Еве ти потписи. Ја бев прв што се потпиша од делегатите на бланко лист. Број еден сум потпишан. И наводно тоа е запленето како документација кога го апсат еден ден пред конгресот. И точно е дека имаше соберено доволно делегати да го сменат Мицко. Сега идејата што е? Не ми се објаснува за Сашо, мислам. Секој си има мислење и вака и онака. Идејата е зашто е он уапсен тогаш, да. Кој што е прашањето и зашто е сега Стевче на црна листа. Кој кого спасува, нели, спасувањето на војникот Рајан? Зашто се прават некои, ние треба да расчлениме тука, овде мислам кој го сака, Сашо го сака, кој го неќе, го неќе, од публиката зборам. И нема потреба никого да го преведам од една у друга страна. Имам потреба да расчлениме некои работи, да објасниме зашто е направено нешто тогаш и зашто е направено нешто сега. Зашто е спречен конгресот вонреден? Што беше намерата на Заев? Дали беше све ова до кое што дојдовме денеска? Дали беше идејата да му Види го последниот коментар. Не, па не ги гледам коментарите, треба наочари да ставам. Значи да не се прекинувам, да не ми пиша Саша коментар. Ќе ви пукне тиквата и со Филип не ве поддржува. Не, не, Ангелко. Не, не, гледај, Ангелко. Значи вака, ние не мораме да мислиме исто. И ние И тоа е тоа што И што сега, ние не сме овде у хор, не пееме по ноти. Значи, они мислат едно, ја мислам друго. Овдека можеме да дебатираме за све.